И жолт картон за кого е тоа само во оваа група на играчи на Вардар? Дали беше тоа Вецески? Еве, одиме со репетиција. Блажевски е тоа. Со број 6 старт врз Марко Георгиевски. Блажевски кој има еден жолт картон, меѓутоа мислам дека жолт му беше покажан на Вецески. И сега пенал за Силекс. На знакот на главниот судија на Дерим Тефику. Калановски, Гачевски брани. И уште еднаш Калановски од втора погодува. Пресврт во Кратово. Два гола на Калановски. Пенал не користи, но ја користи одбиената топка и со право реагира Гачевски. Тука немаше поддршка од своите играчи. Погледнете, уште еднаш го прочита шутот на Калановски, а потоа овој од втора не стигна Гачевски да се врати на другата страна од голот, каде што беше Калановски. И обрнете внимание уште еднаш. Еве го тој момент, 2-1 води екипата на Силекс.